Почитувани, во минутите кои следуваат ќе уживате во уште едно издание на емисијата Нешто ново. Во ова издание на нашата емисија ќе се дружиме со оркестар Маестрал, Молика Јуниор, ги имаме и група Вертос. Останете со нас до крај да ги погледнеме прилозите кои следуваат. Ова издание на емисијата Нешто ново го започнуваме со Молика Јуниор, кои ја најавуваат нивната турнеја во Америка. Таму ќе го представа нивниот нов материјал, односно една аудио CD со авторски песни и DVD издание, кое е во соработка со Ин продукција. А ние нешто повеќе ќе ви откриеме од наредниот прилог. Останете со нас. Eve majko, ti vesela
Почитувани гледачи, на наше огромно задоволство, денес во студиото на Импродукција се групата Молика Јуниор, дел од членовите. Најпрво, добре дојдовте во студиото на Импродукција и како се чувствувате, Рената? Добро ве најдовме. Најпрво еден голем поздрав до вас и до сите гледачи на Интелевизија. Се чувствуваме одлично, прекрасна атмосферата, како и секогаш тука во вашето студио. Така, поводот за вашето гостување, најпрво ќе ја кажеме вашата голема турнија која предстои за Америка. Дали сте веќе подготвени за турнијата? Па се спремаме, да, се подготвуваме. Исто така имате и ново CD, нови CD-а, аудио и DVD, еве вака да го видат нашите гледачи. Значи со овие CD-а вие ќе се представите пред нашинците. Така. Дали ви е подготвен веќе репертоарот и ајде нешто повеќе околу CD-ата, кои песни ги има на ова CD? Вака, на CD-то, значи, има 8 авторски песни и 9 народни DVD записи, кои што се снимени во соработка со Продукција за проектот да зачуваме македонската музика. Така, Игор, кои се вашите очекувања од ова голема турнија, со оглед на тоа што прв пат одите за Америка? Пак во најпрво поздрав и од мене до сите гледачи на ИНТВ. Па имаме големи очекувања, имаме 4 настапи таму. На 31 декември за новата година, за дочекот на новата година сме во Краун Пойнт, црквата Свети Петар и Павле. На 7 декември сме во Детройт, 13 јануари во Колумбос и 20 јануари во Њу Џерси. Така, значи неколку концерти, начинците ќе имаат можност да уживаат со вас, со вакви прекрасни млади луѓе и со прекрасна македонска песна се разбира. Марио, што сработивте во 2017-та? Вака, значи најпрво поздрав до гледачите на Интелевизија. Што сработивме? Па во текот на ова година сработивме многу, значи како што кажавме, го издадовме нашето второ CD, значи едно аудио, а другото DVD, да речам видеозаписи. Поминавме со фамилиарни веселби, да кажам, јавни настапи низ битола, низ цела Македонија, бевме Германија, значи, и таму одржавме концерт. Сега, како што кажавме, се спремаме за турнејата во Америка. Во преговори сме за до година, здравје Боже, за турнеја во Австралија. Еве да ги поздравам, значи, нашинците во Австралија, во Америка исто така, како што кажа Игор, таму ќе одржиме 4 концерти во Америка, од јавен карактер да речам, и плюс 2 фамилиарни забави. Тоа е тоа за сега. Така, значи 2017-та помина доста успешно за вас, со полна агенда, Да. снимање нови песни, голем број настапи. Каде нашата публика во Македонија може да ужива во вашата музика? Каде најчесто настапувате? Вака, значи настапуваме низ цела Македонија, претежно на фамилиарни веселби, свадби, крштевки, за настапи од друг, да речам, од јавен карактер. Настапуваме сегде, како што кажав, низ Македонија. Доколку некој сака да не слушни, може да не прати на нашата Facebook страница и на Instagram, па ќе види кај сме и што сме. Така. Игор, покрај турнијата во Америка, престојната, и турнијата во Германија, каде на други места сте настапиле надвор од нашата земја и која турнија ви оставила, ете тебе, која ти оставила најголем впечаток? Значи имамо една настапувана во Австралија, турнеја исто така пред оваа турнеја имавме одредени во Германија, Швајцарија и тие се турнеи тука низ Европа најпоќе, но така најголем впечаток ми остави Австралија сега. За сега па ќе видиме Америка. Така, значи најдалечната земја ти остави. Најдалеко, Дали сте имале некоја интересна случка на тие патувања? Па интересно, се интересно како ново така сите заедно групата. Интересно е све таму што се случува. Така. Рената, кои се вашите очекувања за новата 2018 година? Дали веќе подготвувате нов материјал? Така, значи, сакаме да снимиме, значи, нов видеозапис за новите песни. Исто така... За една? Да, за една. За која песна ќе си добие свој видео? Во план сме, значи, да снимиме видеозапис за една од новите песни, а тоа е Излажиме. Така. Пред самиот крај, што ќе им посакате на нашите гледачи? Игор, најпрво ти. Еден голем поздрав и среќни новогодишни празници од името на мојата група Молика Јуниор.
Ви благодарам уште еднаш што одвоивте време да ни гостувате во нашата емисија. Ви посакувам успешна турнеја, убаво да си поминете, па ве чекаме повторно со ваши импресии од оваа турнеја во Америка. Уште еднаш благодариме за поканата, поздрав за сите гледачи Интеве.
Продолжуваме понатака со емисијата Нешто ново. Наредни гости во нашата емисија се група Virtus од Велес, кои 10 години успешно обстојуваат на нашата естрада. Нивната специфика е препејување на староградските песни во модерен ангажман. Останете со нас. Почитувани гледачи, денеска тука гости во нашето студио се групата Virtus од Велес. Трајче тука заедно со мене. Ајде, ете најнапред добре ни дојдовте и да ги представиме останатите членови од групата. Најнапред добре ве најдовме. Поздрав од група Virtus на сите гледачи на Интелевизија. Група Virtus постои од 2008 година и да ги представам најнапред членовите. Бас гитара Иле Мазнев, клавиатури, хармоника Стојанче Иванов, на ударни инструменти Гаврило Дуковски, на соло гитара Кире Иванов, Кире Тасев се извинувам, и јас на дувачки инструменти и вокал Трајче Малина. Така, кажавте постоите од 2008 година. Да, 2008. Што се досега имате изреализирано, имате направено, нови песни, нови албуми? Па вака сега за тоа кратко време можам да го кажам дека е кратко време, за 8,5-9 години група Virtus веќе има зад себе 2 студиски албума со староградски песни и 9 песни со настапи на фестивалите во Македонија. Така. Каква музика повеќе преферирате да група Virtus преферира повеќе негување на староградската музика и двата проекти, двата албума ни се со староградска музика. Така. Како не идат тие на публиката, дали се барани, дали се вртени? Па во ова време каде што веќе превладува некој друг стил на музика, мислам дека староградската музика ни треба доволно, не е застапена во македонската, мислам за македонскиот театар и треба повеќе и повеќе да се застапи. Така, кажавте припеани, значи староградска музика, дали ја менувате аранжманот, се менува на музиката или ја препеувате на истиот начин како што тоа веќе? Аранжманот е малку модерен, песните, аранжманот, сите песни ги правеше Стојанче Иванов. Така, значи внесувате нешто новитет, нешто новитет и да. Така. Кажавте бележите и фестивалски настапи, каде се досега има настапувано Virtus? Значи група Virtus пред се повеќе настапите на фестивалите се на Росафест и на Лешок Фолкфест. Така, колку сте задоволни од фестивалите, еве воопшто кај нас? Сте освоиле можеби и награда? Двата фестивали се ревиски, така што нема награди. Доволно е тоа што колку остануваат песните да бидат слушани после тоа. Тоа е најголемата награда за една група. Така, што во поглед на видеозаписите? Дали сте размислували или можеби имате изготвено неколку видеозаписи? Да, видеозаписи немаме, со план сме во блиска иднина да сработиме и некој видеозапис на авторските песни. Така, каде настапува Virtus групата? Каде може публиката да ја види? Па група Virtus моментално настапува на приватни забави, значи свадби, крштенки и разни веселби. Така. Што е оно што ќе го отсвирите тука во нашата продукција? Па ќе се представиме со избор од двата албума со староградски песни. Так, предлагам да слушнеме. Благодариме. Salsi odam, salsi pitam, salsi odam, salsi pitam, дека седи грозда мома, дека седи грозда мома, дека седи грозда мома, дека седи грозда мома, битолчанка, грозда мома, битолчанка. Ona sedi još pogore, ona sedi još pogore, gorno malo, još pogore, gorno malo. Nejna porta beležita, nejna porta beležita, do portata badem drvo, do portata badem drvo.
На дрвото славе и пиле, на дрвото славе и пиле, славе и пиле, славено пее, славе и пиле, славено пее. Кој се сака не се зема, кој се сака не се зема, кој се не ќе се земе, кој се не ќе се земе. Враќаме повторно назад во студиото после овие прекрасни музички звуци. Трајче, што во поглед на видеозаписите, дали сте размислували или веќе имате можеби некоја потенцијална песна за која што вреди да се направи видеозапис? Па веќе сме во размислување да направиме 2 до 3 видеозаписи од староградските песни и исто толку и од авторските песни. Така, дали можеби веќе потенцијално се надгледуваат локациите, местата каде или со кого можеби? Па би биле сепак во нашава преубава Македонија. Так. Велешката почва, да кажам, е плодна со музичари, од таму доаѓаат голем број врвни музички имиња. Сметате ли дека има место за сите или на некој начин се пренаоѓате како ривали со останатите музичари од Велеш? Па не, секоја група си има свој стил, своја публика, така да тоа не представува никаков проблем. Така. Што со турнеите надвор од нашата земја, дали веќе некој пат ве побарале некогаш? Па сме имали нешто покани, ама моментално ништо не е реализирано до сега. Се надеваме дека во блиска иднина ќе дојде и до соработка со некој од странски певци. Така. Каде Виртус групата ќе биде за новогодишните празници? Оваа година група Виртус за новогодишните празници ќе настапува во ресторан Аркадија во Велес. Одлично, супер. Ми преостанува да ви се заблагодарам за тоа што бевте гости тука во Импродукција. Ви благодариме на поканата. Да ви посакаме многу успех и секако заедничка соработка и понатаму. Ви благодариме. Благодариме. Предлагаме уште една музичка номера. Белешките ергени каде одат салпеат, помовите гледат. Штом ги видат ке им свирнат и соко ќе навигнат, леле, леле, што се убави. Штом ги видат ке им свирнат и соко ќе навигнат, леле, леле, што се убави. Гајтан веќе дигат, шега се подбиват. Ситно, ситно ровијат, ергени уши кријат, леле, леле, што се убави. Ситно, ситно ровијат, ергени уши кријат, леле, леле, што се убави. Се наодалеку ми гледа и на баба и вели: елај бабо да те бакнам со рака, не те фаќам, леле, леле, што си убава. Елај бабо да те бакнам со рака, не те фаќам, леле, леле, што си убава.
taština dedom uveli, a bre staro budalo. Pusti đavo ti navlegol si od pameti izlegol, lele lele što si budala. Pusti đavo ti navlegol si od pameti izlegol, lele lele što si budala. Продолжуваме понатака со емисијата Нешто ново. Наредни гости во нашата емисија се оркестар Маестрал, кои ја најавуваат нивната турнеа низ Америка. А воедно го имаме и младиот Андреј Илиовски, кој ќе се представи со неколку македонски ора во живо. Останете со нас. Гости во нашата емисија се оркестар Маестрал и младиот и талентиран Андреј Илиовски. Здраво и добре ни дојдовте. Здраво, добре ви најдовме. Здраво и од оркестарот Маестрал, на сите ваши гледачи. така. Здраво и на тебе, Андреј. Здраво. Ова интервју сакам да го започнам пред се со Андреј, бидејќи е најмладиот, сега можам да го наречам и член, бидејќи имате еден заеднички проект со Андреј. Андреј, здраво и колку годинки имаш? Здраво, имам 14 години. Така, во кој училиште учиш? Учам во основното училиште, Даме Груев, посетувам и музичко државно училиште. Така, денеска во студиото на Инпродукција ќе се представиш заедно со оркестар Маестрал, па како дојде до соработката? Па, од мал многу имав желба кон свиренето на кларинет, навежбав неколку ора и се представив на неколку свадби. Колегите од оркестар Маестрал го прифатија тој и сега се одлучивме да снимаме неколку ора заедно. Така, дали може би познаваш некој од членовите баш онака повеќе? Мојот татко е Рубин Илиовски, он него го има наследено талент. Така, значи Рубин од оркестар Маестрал е вашиот татко. Дали тој ти помага околу вежбањето? Па, кога ќе имам тешкоти има некој оро, тој тука со кој се наоѓа да ми го објасни тоа, да ми го разложи, да го сватам полесно. Така, знаеме дека си навистина многу млад, и премногу талентиран. Кои инструменти онака повеќе легнан на душа? Кларинетот ми е најмногу, но меѓутоа тропам и тапан за фамилиарни веселби. Така, подосна повторно ќе разговараме, сега малце да направиме муабети со оркестар Маестрал. Вие ја најавувате вашата голема турнеа во Америка. Колку време ќе останете таму и нешто повеќе ете околу турнеата? Оркестар Маестрал заедно со Андреј Илиовски Така. како гостин наш во Америка и Кристина Илиевска, вокален интерпретатор во Америка моментално се наоѓа. Ќе видиме од 25 декември до околу 25 јануари негде, околу месец дена. Нашата турнеја во Америка почнува во Охајо, Колумбус. Така. И тука околните градови што се до Охајо, да речеме Синсинати, Крампоинт и Чикаго. Така. Значи новогодишните празници, Василица, баш Може токму и таму да, сите ќе тие се пристап. организирани, ќе има игранки, веселби, па се Така, надеваме. дали знаете од прилика колку на концерти можам да ги наречам ќе остварите таму? Стандардни се 4 концерти, меѓутоа можно да излезе и уште неколку други. Најавени се, да речам така, меѓутоа не се согласени, меѓутоа ќе имам што повеќе, то поарнат за сите. Така, тоа што е сигурно, сега за сега се Така. тие кои ги набравте. Знаеме дека оркестар Маестрал навистина доста патува надвор од Македонија, одржува бројни турнеи. Дали ова е прва во Америка? Поздрав до сите гледачи на емисијата. Значи не е прва турнеја во Америка, сега ни е трет пат. Така, значи веќе по трет пат нашите ќе имаат можност да ве не- видат. Така, да не видат. Му благодариме на управата на црквата на Пресвета Богородица од Охајо за довербата која ни ја даде да бидеме ние повторно гости таму и да ги забавуваме сите нашинци Така. во нивниот дел во црквата. Така, Андреј, дознавме дека на турнеава ќе патуваш и ти, па дали си возбуден? Да, многу сум возбуден
и среќен сум што ќе ја посветам црквата Успение на Пресвета Богородица во Америка. Така ти ќе се представиш таму исто со неколку ора заедно со оркестар Маестрал, но и во нашето студио ќе имаме можност да те слушнеме, па така да предлагам овдека да слушнеме едно од тие ора заедно со оркестар Маестрал, па да го продолжиме нашиот разговор. Дали може да ни кажеш за кој оро станува збор? Станува збор за многу македонски ора, но сега поточно за Елено оро од Илија Ампевски. Може, ајде да го слушнеме.
Се враќаме во нашето студио, го погледнавме Андре заедно со оркестар Маестрал, навистина станува збор за еден извонреден талент и се надевам дека во скоро време ќе постигнеш навистина голем успех. Андреј, како се задоволни наставниците во твоето музичко училиште? Моето музичко училиште се доста задоволни наставниците. Сега бев на надпревар во Скопје. Пред неколку дена освоих прво место. Така? Сум во класата на професор Спиро Ивановски по кларнет. Еве да искористам оваа прилика, сакам да испратам огромен поздрав до мојот професор. И ние го поздравуваме. Ави. Од порано имам одено на повеќе надпревари, до сега сите ми биле први места. Исто така имам настапувано на надпревари надвор од Македонија во Србија во Пожаревац, таму освои второ место. Браво. Со оглед на тоа дека и ти имаш патувано надвор од Македонија, нема да ти представува проблеми турнејата која следува. Дали би посакала уште многу вакви турнеи како што е ова што следува во Америка? Секако би посакал уште многу така. Така. Кога станува збор за оркестар Маестрал, значи вие работите на многу проекти, претходно сте имале реализирано проекти со инпродукција, како заедно со вашиот солистички пејач, така и вие сами како оркестар Маестрал. Па ајде нешто повеќе околу тие проекти. Да, последно време доста сме активни, соработка со Интеве тече и понатаму, ете сега ќе снимиме, значи, проект со Андре Илиевски. Така. Претходно имавме со Кристина Илиевска исто така и претходно пак имаше неколку, да речам, песни во исполнение на оркестар Маестрал. Сето тоа се надеваме еден добар проект ќе извадиме за Така, наредната турнеја да има со што се представиме. Така, значи ние наредно да очекуваме уште еден поголем проект од оркестар Маестрал. Да, се Тоа надеваме. кога ќе се вратите од Америка. Кои се вашите наредни планови да ги спомниме, освен ова сега што ни го откривте? Најважно е тоа дека наредната година оркестар Маестрал слави 30 годишнина во истиот состав. Веќе имаме неколку пати спомнато, меѓутоа јубилеот е многу голем, за да оставиме се на случајност, па работиме тука, ќе има доста проекти. Така. Некои нови песни можеби. CD сигурно јубилејно ќе има, Така, ќе тоа бидите ќе го накратно очекуваме. известени, се надевам. Така, па сега ни откривте ова голема тајна за 30 години од вашата кариера. Дали да очекуваме концерт? Сигурно дека ќе биде. Имаме замислено да направиме нешто подобро, меѓутоа тоа ќе остане во тајна. Так. Ќе видиме како се одвиваат работите. Сигурно ќе има концерт и дај Боже да проложи Маестрал уште 30 години понатаму. Така, како во Македонија, така и надвор и од нашата земја. Андреј, наредно кој урок ќе го слушнеме од вас? Наредно урок ќе слушнеме пембе урок исто од Илија Ампецки. Така. И ќе се представам што со друго урок. Важи, веќе ве очекуваме повторно во нашето студио да ни дојдете со многу други ора.
Го слушнавме и народното македонско оро Пембе во изведба на Андре заедно со оркестар Маестрал. Андре, јас што да кажам, навистина сум изненадена, ти посакувам многу успех и секако кога ќе се вратите од турнејата низ Америка да не бидете повторно гости, па да ни ги кажеш твоите импресии. Фала, се надеваме дека ќе ви видиме гости после турнејата. Ние ќе ве очекуваме. Дали планирашете да свиришете и други ора, освен овие 4 кои се заедно во проектов со оркестар Маестрал? Се разбира дека ќе има и понатаму и нови ора, па може ќе биде некој автор скоро. Така, тоа сакав да го слушнам. Се надевам дека ќе биде и понатаму поголем успехот и мојот успех и на групата Маестрал. Така. Оркестар Маестрал, јас ви благодарам за вашето одвоено време пред заминувањето во Америка. За скоро време ќе ве очекуваме кога ќе се вратите повторно гости. За крај само што би им посакале на нашите гледачи. Посакаме среќна нова година и среќни божикни празници, па Боже здравје на наредната година во нова емисија тука да се видиме пак. Така. До сите нашинци секаде во целиот свет. Така, ние се гледаме повторно после новогодишните и божикните празници. Имајте убав пат во Америка. Тука го завршуваме ова издание на емисијата Нешто ново. Јас се надевам уживавте со нас. Се надевам го задржавме вашето внимание до крај. Наредна средба ќе ви закажам за 7 дена. За мојот изглед и во ова издание на ова емисија се погрижија бутиците на мис Сара, кои се наоѓаат во Струга. Ние се гледаме за 7 дена, а ви останете во добро расположение.